Има ли дисциплинска постапка за секретарот на општина Штип за дивоградбата или има обид целиот случај да се заташка, прашаа денес на пресконференција од СДСМ. Јорданов најави дека во тек ќе бидат неколку дисциплински постапки, а јавноста има право да знае за какви постапки станува збор и против кого се истите. Го прашуваме Јорданов дали поради тоа што неговата блисна соработничка е таа што ја злоупотребува функцијата, тој не постапува, со што селективноста и неправдата одат на штета на општината. И дали секретарот на општината ќе понесе одговорност? Јорданов и ВМРО-ДПМНЕ молчат и пробуваат да го заташкаат овој скандал. Општина Штип покажа дека постапува транспарентно и неселективно како за овој предмет, така и за сите останати. Возвратија од општината, но и прашаа: Што направи Социјалдемократскиот сојуз во врска со хотелите, хациендите и магацините на локалните олигарси, изградени на државно земјиште без никакво одобрение? Зошто соодветната комисија на централно ниво не донесува решение со кое ќе се овозможи општина Штип да ги урива овие бесправни објекти? Дали оваа партија го штити интересот на локалните моќници, затоа што ги финансираат кампањите на СДСМ? Се вели во соопштението од општина Штип.